Дали вие знаете дека ние во јавните обвинителства немаме одржувачи на хигиена и си плаќаме од джеб за тоа? Такво јавно обвинителство барате, самостојно да гони криминалитет, кога не ни се обезбедени извините, може би звучи банално, за да не зборувам за другите материјални средства, а да не зборуваме за оперативната поддршка која што треба да ја има јавното обвинителство во прибирањето на правно релевантните докази. Самостојно јавно обвинителство е јавно обвинителство кој ќе има средства. Имаме недостаток на средства заради обезбедување на докази за вештачења. Се мислат јавните обвинители дали да одат на обдукција, затоа што обдукцијата многу скапо чини, а правдата нема цена. Ве молам, тоа е една реална финансиска состојба и однос на извршната власт спрема обезбедување на материјални средства и услови за работа на јавното обвинителство. Специјалното обвинителство, кое што беше формирано како резултат на неактивности на редовното обвинителство и кое што сега треба да го инкорпорираме во редовното јавно обвинителство, мора да имаме во вид неколку основни начела кои што се во Законот за кривична постапка. Најпрво, јавните обвинители немат своја надлежност, зборувам за второстепена, бидејќи гледам дека сака и во втор степен да се застапува, туку пред апелационите судови по сила на Законот за кривична постапка постапуваат вишите јавни обвинителства. Од практиката која имаме досега, ние во вишите обвинителства имаме дадено 40%, ве молам колешке, јас ве слушав, треба да ме слушате, 40% дадени предлози да се уважат жалбите на основните обвинители. Јавното обвинителство не е само орган за гонење, туку тоа има и надлежности да прибира и презентира докази и на одбраната и да вложува жалби во корис на обвинетите. Сето тоа зборува дека јавниот обвинител во текот на кривичната постапка има двојна улога. И како овластен тужител, но и како заштитник на правдата и да реагира и тогаш кога пониските обвинители некогаш погрешиле во процедура или во погрешна примена на материјалното право. Ова зборува дека 40%, може би и конкретни имаме податоци да ви кажеме, кога сме дале како виши обвинители предлози да се уважат жалбите на обвинетите. Кога тоа ќе го направи еден обвинител кој во прв степен си го застапува своето обвинение и по изјавена жалба ќе каже жалбата на обвинетиот е основана и треба да се уважи. Од тие причини, поради специфичната улога на јавното обвинителство, освен како овластен тужител и застапник на обвинението, е да биде и брана и гарант на примена на правото од страна на пониските обвинители во постапка по жалба, мислам дека основните обвинители треба да си постапуваат пред основните судови, а понатаму не е исклучено. Во Законот за организиран криминал во Србија е пропишено. И ние ако пропишеме во Законот за кривична постапка дека за вакви предмети во втор степен ќе си постапуваат соодветните обвинители, тоа може. Јас зборувам од контекст на сегашните одредби на сегашниот Закон за кривична постапка. И уште една работа, кога во специјалното обвинителство зборуваме за специјален обвинител и јавни обвинители во тоа обвинителство, не може да имате одредба дека тие немаат право да носат одлуки без согласност на специјалниот јавен обвинител. Во кривичната постапка овластени тужители се јавните обвинители, таму нема полномошници. Полномошник има само оштетениот и никој друг. А јавното обвинителство
тужбата, јавната тужба ја застапува секој јавен обвинител со сите своји права и надлежности што го има и титулусот, односно раководителот на соодветното обвинителство. Затоа оваа одредба на членот 14 став 2 нека биде модифицирана по претходна согласност, по претходно одобрение, по претходно реферирање, но меѓутоа никако да не стои вака цврста, строга формулација за да има определено одобрение. Начинот на финансирање многу убаво замислено, јас просто сакам да биде така, да кога ќе го даде јавното обвинителство планот, ниту собранието, ниту владата немат право да се мешат, туку треба да го усвојат. Така е запишено во членот 24. Владата на Република Македонија и собранието не можат да го менуват финансискиот план на специјалното обвинителство. Дај Боже да биде тоа така и за редовното јавно обвинителство, бидејќи сакаме да изградиме еден самостоен орган кој ќе си води своја определена политика на гонење. Ви благодарам.